Советот на општина Делчево на 32-та седница даде зелено светло општина Делчево заедно со Пехчево и Берово да формира Здружение за рурален развој, локална акциона група Малеш Пијанец. Пристапувањето на ова здружение ќе значи можност за аплицирање преку мерката Лидер за искористување на нови фондови кои Република Македонија ќе може да ги користи од идната година. Потребно е здружението да се формира и да се сертифицира во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, а во него ќе можат да учествуваат и бизнис секторот, локални здруженија и земјоделски стопанства. Членки во ова здружение ќе бидат општина Делчево, општина Пехчево и општина Берово, како еден од предусловите за да се формира тоа здружение. Претставници од бизнис секторот кои што придонесуваат во руралниот развој, за кои што исто така е отворена оваа можност со своја одлука од управните одбори да учествуваат, и граѓански здруженија од областа на животна средина и руралниот развој, каде што со бизнис секторот ќе претставуваат 51% од оваа локална акциона група. Значи, ние како општина до сега имаме направено неколку активности за да дојдеме до оваа регистрација. Имаме направено работилници, повици до бизнис секторот, до граѓанските организации. Еден од условите е таа одлука општината да биде член, да помине на Советот на општината и понатаму да продолжи постапката за сертифицирање на истата локална акциона група и да ни се отвори можноста за аплицирање и користење на овој фонд кој што ќе следува најверојатно следната година. Освен ова, на 32-та седница советниците ја донесоа и предлог одлуката за сопствено учество кофинансирање на проектот Инвестиции во локалната патна инфраструктура во источнопланскиот регион за општините Виница, Берово и Делчево и предлог одлуката за краткорочно домашно задолжување на општина Делчево. Како посебно позитивна се издвојува точката предлог одлука за доделување на стипендии за студенти кои студираат на државните универзитети во Република Македонија, а кои постигнале особен висок успех во студирањето. Оваа одлука претрпи изменување, односно советниците се согласија износот на стипендијата да биде зголемен за наредната година. Освен тоа, се усвоија и предлог одлуките за доделување на стипендии на студенти кои студираат на државните универзитети во Република Македонија, предлог одлуката за доделување на стипендии на ученици од Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо кои постигнале особен висок успех во учењето и предлог одлука за доделување на стипендии на одлични ученици во Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо.